Добар ден, драги ученици. Јас сум Слагена Стаменковска, оделенски наставник во трето оделение. Ова е денешната училница по македонски јазик, во која ќе се запознаеме со род и број кајменките. Ние знаеме од претходните часови дека именки се зборови што означуваат имиња на суштества и предмети или нешто што замислуваме или чувствуваме. Овде имаме цртежи на кои се представени девојче, куче, маса, цвеќе, тага, дошт. На сите овие цртежи се представени општи именки, но тие се разликуваат според родот. Кај именките во македонскиот јазик постојат три рода, и тоа женски род, машки род и среден род. Кај именките кои означуваат имиња на луѓе и животни, лесно може да се одреди на кој род припаѓаат. Тоа го вршиме според нивните надворешни белези. Например, маш за машки род, жена за женски род, дете за среден род. Петел – машки род, кокошка – женски род, пиле – среден род. Веќе откривме дека именките маш и петел припаѓаат на именки на машки род, жена и кокошка припаѓаат на женски род, дете и пиле припаѓаат на среден род. Но како ќе го определиме родот кај останатите именки? За да откриеме најлесно која именка на кој род припаѓа, ги користиме следниве зборови. Овој, оној, тој за машки род, ова, она, та за женски род и ова, она, тоа за среден род. Според ова, сега лесно можеме да одредиме род кај именките. Куќа. Оваа куќа, именка од женски род. Маче. Тоа маче, именка од среден род. Молив. Овој молив, именка од машки род. Во нашиот јазик, именките можат да бидат во еднина или во множина. Па да видиме колку балони имаме на левата страна, а колку балони имаме на десната страна. Лево имаме еден балон, десно имаме повеќе балони. Кога зборот означува едно суштество, предмет или појава, тогаш зборот велиме дека е во еднина. Кога зборот означува повеќе суштества или предмети, тогаш за тој збор велиме дека е во множина. Од ова можеме да забележиме дека лесно можеме да го одредуваме и бројот кај именките. Еден цвет, именка во еднина. Повеќе цветови, именка во множина. Пред самиот крај на денешниот час имаме една мала вежба за дома. Дадена ви е следнава табела со именки, а вие треба да го определите родот и бројот на именките. И на самиот крај, не заборавајте дека интернетот е место на кое можеме многу да научиме, брзо да комуницираме, но секогаш треба да внимаваме каде и што објавуваме.